Штипските градинки имаа доволно место за сите деца. Нивниот сегашен капацитет со добра организација не остава ниту едно дете незгрижено, а родителите во проблеми, изјави градоначалникот Иван Јорданов. За разлика од годините во минатото, Штип во овој момент нема проблеми како град со воспитно-згрижувачкиот процес, односно задоволувачки се сите капацитети, просторни капацитети кои што ги имаме во рамки на детските градинки Вера Церевири Трена и Астибо за згрижување и воспитување на најмладите, на дечињата. Во моментов, двете штипски градинки згрижуваат 1300 деца. Она кое што го имаме како состојба денес на територија на општина Штип е дека детските градинки Астибо и Вера Церевири Трена располагаат со доволен просторен капацитет за згрижување, но и како локална самоуправа работиме на планирање и на нови капацитети, но и на реконструирање на постоечките со кои што располагаме. Сепак, реконструкции, но и проекции за изградба на нови градинки има. Во насока на подобрување на инфраструктурата, работиме на реновирање, реконструирање, обновување на постоечките капацитети и изградба на нови капацитети, како што е клонот на детската градинка Вера Церевири во населбата Три Чешми, а веќе за оваа година се планира изградба на нов клон во населбата Македонка, каде што дополнително ќе се удоволи барањето на жителите на овој реон од градот, каде што практично има потреба од клон кој што ќе врши воспитно-згрижувачки процес. За разлика од останатите општини, сега и во изминатиов период Штип го надминува и проблемот со воспитувачки кадар, кој беше дефицитарен поради блокираната работа на комисијата при Министерството за труд и социјална политика и неможноста тие да се стекнат со лиценци.